За жалование, оваа појава е честа и многу наши граѓани се соочуваат со вакво блокирање на нивните трансакционни сметки, меѓутоа за жал има исклучоци кога може да и на кој начин може да биде деблокирана оваа сметка, тоа е кога доверителот ќе го повлече барањето за извршување, потоа кога граѓанинот ќе се договори долгот кој што ги има да го плаќа на рати. Меѓутоа, и во случај кога има некакви примања на трансакционната сметка кои што не подложат на извршување согласно член 116 од Законот за извршување.